Добро вечер, почитувани. Добро дојдовте во Гласот на народот. Да бидам искрен, ова тема вечера почитувани што ја предложив заедно со вас, по ваше барење да бидам искрен, кое трае долго време, значи еден голем период, а тоа е како да го поканам првиот даночник во Република Македонија или првиот човек на управата за јавни приходи. Еве, ја испоштував вашата волја и навистина на моје задоволство и само со една порака, со еден разговор првиот човек на управата за јавни приходи веднаш прифати и рече да, Тојзан Томич, доаѓам во Гласот на народот, сакам да говорам со народот, бидејќи јас сум делот од народот. Магистар Кирил Миновски е наш и ваш вечерашен соговорник. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер и благодарам за поканата. Чест и задоволство на секој случај и предизвик. Бидејќи реков, ти идам со кратка најава, имајќи факт дека сакам вие да говорите повеќе, да ве представам кој сте, со оглед дека сте нов генерален директор, нов прв даночник, речам, на Република Македонија, кој доаѓа од едно исто така многу интересно место, место повторно интересно за народот, каде што се грижите за стандардот и за економската ситуација на граѓанинот, тоа е прв човек бевте во пазаришна инспекција. Значи, човек кој до крајност, може речем, дека е перфекционист, кој навистина припаѓа и потекнува извира од народот. И секогаш народот му е основен лајт мотив за неговиот напредок и за неговото постоење. Што значи да се биде прв човек на една таква институција во која бевте, а предходно потоа ќе ни кажете и за вашето CV, што бевте пред да бидете на таа работа место? Секако да се биде на една државна функција каде што може да се влијае врз поголемиот дел од граѓаните во Република Македонија, меѓутоа исто така и врз приватниот сектор представува предизвик за секој кој што на некој начин во својата кариера се бавел со некаков вид на менеджерска, консултантска активност или пак се посветил на проектниот менеджмент. Секако и за мене представуваше предизвик да раководам со Државниот пазарен инспекторат, една исклучително важна и интересна институција, која што можеме да кажеме во делот на инспекцијскиот надзор представува стожер на вкупната инспекција заради офатот на законите кои што спаѓаат во делокругот на активности на Државниот пазарен инспекторат. Државниот пазарен инспекторат е институција која што офаќа надлежности на имплементацијата на околу 44 закони, доста широк аспект на закони кои што покрива значајни теми како што представуваат темата на заштита на правата на потрошувачите, понатаму темата на безбедност на производите, која што е посебно актуелна и тоа во делот на сите оние производи кои што влегуваат во така наречена non-food безбедност на производи, понатаму исполнување на определени стандарди кои што се поврзани со работењето, доста комплексна организација која што е дисперзирана на територијата на целокупна Република Македонија. Основна цел во менаджирањето на Државниот пазарен инспекторат и основен предизвик представуваше пред се да се промовира една нова организацијска култура која што базира на комуникација, на тимска работа, да се пренесат дел од искуствата кои што предходно ги има во делот на менаджирањето и секако да се пренесе една порака на превентивно делување на инспекциите, настојувањето да се воспостави понепосреден контакт, да се користи повеќе методот на едукација, што секако влијае позитивно врз креирањето на деловниот амбиент во државата. Тоа е накратко во однос на она што беше предизвик за раководење во Државниот пазарен инспекторат, каде што навистина сум задоволен оно што беше имплементирано заедно со сите колеги со целокупниот тим во Државниот пазарен инспекторат. Секако, раководењето со една друга институција, како што представува Управата за јавни приходи, која што е посебно значајна од аспект на прибирањето на средствата, необходни за финансирањето на државата, представува следен предизвик за мене. Јас сум на оваа позиција, речиси, 2,5 месеци, и се надевам дека дел од оние добри практики кои што предходно ги имавме во Државниот пазарен инспекторат ќе ги имплементираме и во Управата за јавни приходи. Така. Еве, тоа беше само накратко за вашето курсо представување, но ќе се навратам повторно на вашето ID, вашата персонална лична карта, со оглед дека гледачите со голем интерес би сакале да слушнат
и за вашиот хабитат? Значи, предходно, од кај да доаѓате, која е вашата еднообразба, вашата таа интелектуална потенција? Да бидам искрен, разговарав со голем број пријатели ваши и пред да почне емисијата. Почитувани гледачи, обично знаете дека милувам да истражувам, да анализирам. За господинот Кирил Миновски, значи, нема ниту еден збор лош, значи, со однака лоша конотација или критика или негативни артикулации. Значи, Слободан, ти завидам каков гостин си поканал. Да вистина сакаме да имаме таков колега во нашето обкружување. Тоа беше беа во повеќе институции. Но, ќе ви дадам простор и вие да поставите прашање во текот на емисијата, бидејќи вас вика гласо на народот. Господин Миновски, бидејќи кучениот ред на оваа емисија е претходно проведено најава, со оглед дека тука би ги испоштувале и тие малце една мала пауза, имајќи факт дека патриотизмот не се купува, че се согласите со мене, тоа се носи во самиот ген на раѓањето. Колку ја сакаме Македонија, колку се грижиме за Македонија, колку сме одговорни кон Македонија, што вели познатата на Џон Кенеди, доста барате вие државата, што ќе направите вие за државата? Што би направили вие за државата? Па мислам дека главниот предизвик за секој кој што на некој начин се нафатил да биде државен функционер е да го измени својот микросвет, а микросветот подразбира организацијата со која што раководи, а преку промената на организацијата, преку креирањето на институции кои што им служат на граѓаните, да влие во позитивна насока и на прогресот на економскиот просперитет на Република Македонија. Главниот предизвик е за мене, како државен функционер, кој што е платен од граѓаните на Република Македонија, е да ги подобриме институциите, да влијаеме позитивно на креирање на една деловна клима, на еден деловен амбиент, кој што ќе значи подобри услуги за граѓаните, меѓутоа воедно и подобри услови за стопанисување на сите деловни субјекти, што во крајна линија ќе значи економски просперитет, повисока стапка на вработеност и посрекни граѓани. Тоа мислам дека треба да представува основен мотив и основна водилка на секој државен функционер во Република Македонија, независно од политичката ориентација. Дали државата се сака со пароли, со флоскули или со срце и со дело? Па јас мислам дека конкретните дела се најдобар начин за манифестирање на патриотизмот во Република Македонија. Обично секогаш љубам кога ќе слушнам песната македонска во рамките на едно убаво дружење во нашите простори кај што живееме, работиме се тоа. Имајќи факт дека ова држава сите ја дефинираме, не по биохемија. Секој кој живее во оваа држава ја чувствува како својата татковина. Многу често, ретко ги ја слушам македонската песна да биде испејано нашите сограѓани. Зошто и не знам. Значи, не можеш никого на натера со сила. Но, за волја на вистината, на вистина Македонија, во вчерашното интервју на господинот Гриевски, упатен до нашиот јужен сосед, јасно и гласно упатена порака. Дека Македонија нема територијални претензии, дека нема шанси никогаш повеќе никакви непристојни предлози да стигнат на оваа адреса. Силна порака, јасно се покажа дека кој е домаќин во куќата Македонија. Од друга ситуација, ме радува фактот дека наши пријатели во далечна Јужна Америка, од Бразил, пеат македонски песни. Па потоа на големиот остров, кај што изгрева сонцето, Јапонија, исто пеат македонски песни. И за волја на сината вечер, ќе дозволите, еве за гледачите, ќе ви дозволам само да заедно се дружиме со овој господин што вечерва ќе го најаме како мала пауза и една мала реклама потоа, да слушнете како нашите бразилци пријатели, кои сме навистина дел од таа група, ја поддржуваме БРИКС, нели кај што припаѓа Бразил, ја доживуваат Македонија и македонската песна. Одиме со првата музика и првата реклама и се враќаме назад. Македонија, уважавам те. Земјо македонска,
Обожавам твоите Македонио, боли високи. Обожавам твоите Македонио, боли високи. За прв път на Охридската ривиера ексклузивни цени со 25% попуст, почнувайки от 1250 евра на рати. Промотивно до 31 март можност за купување преку стамбен кредит од комерцијална банка АДЕС Скопје со рок на отплата до 30 години. Каматна стапка од 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за останатиот период на отплата. Без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. Го слушнавме нашиот пријател од Бразил, кој не само ова песни, мене серијал, еден сет на песни македонски, кој ги пее, ги поставува на YouTube, можете да срчате, да побарате, и ќе видите колку песни овој млад бразилец има испеано и ги пее на македонски јазик, што е наравучение на сите тие кои по дефиниција, по дефолт, треба тоа исто тоа го сторат, а живеат на територија на Македонија, дишат македонски воздух, пијат македонска вода и честно е, навистина фер. Фер е да, еве, нека биде едно наравучение. Господин Мидовски, го слушнате младиот бразилец, верувам дека певте Бразил. Имате искуство, тајат 198 милионски народ, со велиот мој пријател Стојковиќ вели, па еве, ние да се вклучиме ко 2 милиона, па да имаме 200-тка равно, имајќи факт дека таму имаме и во естаблишменот врвни луѓе кои имаат македонски корен. Ел, алудирам да председател, речам,
na Brazil. No kako je definirate ova situacija što mladiot je upati kao poraka? Koliko treba Makedonija da se počito na sobstveni ramki, sobstveni prostor? Pa според мене, иако ова е тема надвор од економија, така да што ја доминантно нели би сакал да разговарам. Да, секако. Она што е интересно е дека Македонија продуцира на вистина квалитетна музика, квалитетен фолклор за кој што имаме добиено признание широм светот. Фактот што до една Латинска Америка е стигната македонската песна најдобро говори за тоа за каква култура станува збор. Бразил е динамична држава, многу интересна држава, мултикултурна држава, држава на доселеници. И од овој аспект, навистина, и мене како македонец ми импонира кога слушам дека некој во Бразил пее македонска песна. Спомнав дека бевте во Бразил. Ајде малку за вашата животна траекторија. Потешно ни да објасните на гледачите кој е Киро Миновски. Па ќе се потрудам, значи сублимирано да давам една кратка презентација на моето професионално искуство, кое што започнува некаде пред 16-17 години. Имам кратко искуство инаку во новинарството, тоа не го споменав, го немам вклучено да работев неколку месеци во Вечер, значи првично кариерата ја започнав во новинарството, во економска редакција, така да имам некое искуство и со новинарската сфера и тоа е навистина едно интересно искуство, пред се комуникацијата со медиумите, презентацијските вештини, се од големо значење во понатамошниот професионален развој. Потоа следното моје искуство беше во компанијата Орка, Орка Холдинг, која што сега е навистина прерасната во еден гигант на македонската економија, каде што работев околу 3 години. Стекнав навистина големо искуство, имав прилика да работам со врвни светски брендови како што беа Adidas, New Balance во имплементацијата на нивните стратегии, значи на продажни стратегии во Република Македонија, меѓутоа и пошироко. А веќе некаде од 2000-та година почнувам да работам за една од водечките американски консултантски фирми, тоа е компанијата Booz Allen и Hamilton. И тамо поминав околу 13 години на имплементација на различити проекти кои што главно беа фокусирани на развојот на јавниот и приватниот сектор во Република Македонија. Нашата активност беше финансирана во најголем дел од Американската агенција за меѓународен развој во имплементација на различити проекти кои што беа навистина исклучително важни за Република Македонија. Јас би споменал, например, активностите кои што беа поврзани со имплементација на меѓународни сметководствени стандарди во делот на банкарството, понатаму обука на одделот за супервизија во Народната банка на Република Македонија. Бевме активно вклучени во реформите на платниот промет, од тогашниот Завод за платен промет се изврши една трансформација и се создадоа низа нови институции кои што одговараа на потребите и барањата на еден современ систем на пазарна економија, каде што се развија институции како Централниот регистер, понатаму Клиринската куќа, Централниот депозитар и редица други институции. Од 2002 до 2006 година работев на проектот за унапредување на конкурентноста во Република Македонија, каде што настојувавме да имплементираме стратегија на промоција на кластерите, како форми на здружувањето на компанијата, на компаниите, меѓутоа исто така и на научно-истражувачките институции, меѓутоа и државата, со цел на еден синхронизиран начин, врз основа на принципи на тимска работа, поделба на знаењето, да се формираат кластери во повеќе сектори кои што ќе бидат еден од основните двигатели на економскиот развој во Република Македонија. Понатаму следната активност во која што директно учествува беше активноста поврзана со реформата на пазарот на труд во Република Македонија, каде што работевме на повеќе сегменти. Едниот од сегментите беше развојот на социјалниот диалог. Понатаму развојот на агенцијата за вработување во тој временски период, голем дел од пионерските чекори во поглед на трансформацијата на агенцијата за вработување како
една државна институција која што врши поврзување на понудата и поборувачката на пазарот на трудот и промоцијата на електронски решенија во тој временски период беа во суштина промовирани во рамките на таа моја активност. Беше изготвен еден стратешки документ кој што е доста интересен, се викаше Стратегија 2011 година. И мене ми представува задоволство што тие пионерски чекори кои што тогаш беа иницирани и до ден денеска се имплементираат од страна на владата на Република Македонија, како што е надградбата на порталот кој што овозможува поврзување на работодавачите со слободната работна сила, понатаму креирање на персонално досие на лица кои што бараат работа, следна можност е електронско поврзување на Агенцијата за вработување со останатите фондови, електронска размена на податоци, промоција на активните мерки на пазарот на труд, кои што имаат за цел да се фокусираат на така наречените активни баратели на пазарот на трудот и кои што значеа промена на Агенцијата за вработување од една пасивна институција во проактивна институција која што работи е фокусирана кон невработените лица и која што има за цел да ги поврзе со потребите на работодавачите. Само што да прашам. Само бидејќи во контекст и на економско прашање, дали ова оптичка варка со намалување на бројот на невработеността, нели? Или е реална ситуација, со оглед дека евидентно е од 38, исправете ме, бројка на невработеност, проценти, падна на 26, 20, колку 25. Дали е тоа вистинската вредност? Па врз основа на оние анализи кои што беа правени уште во 2006 година и врз основа на методологијата на Меѓународна организација на трудот, јас имав прилика да однесам една група на луѓе од Агенцијата за вработување и Министерството за труд и социјална политика во тренинг центарот на Меѓународната организација на трудот кој што се наоѓа во Торина, каде што имавме за цел да ги примениме и така наречените клучни индикатори на пазарот на трудот или Key Indicator of the Labor Market, дојдовме до една констатација дека бројката уште тогаш беше на невработени лица не кореспондираше со активните баратели на работа. Тоа значи дека Агенцијата за вработување, и не само во Република Македонија, туку и секаде во светот, се фокусираат исклучиво на лицата кои што бараат работа. Од тој аспект сметам дека оваа бројка е реална. Дури може би и поголем е бројот. Помал е бројот на невработени, на лицата кои што се активни баратели на работа, и тоа неопходно е се разбира синхронизирано делување од страна на повеќе институции, прочистувањето на базите на податоци со цел да се утврди и да се пронајдат лицата кои што евентуално остваруваат определени бенефити од страна на државата, меѓутоа во суштина извршуваат некаква дејност. Колку имате слободно време? Имајќи факт дека сте доста ангажирани, сте воркохолик дефинитивно, значи прашам доста пријатели, човек кој вика навистина работи и кога спие, значи работи со потполна пара, прецизен во работата и исполнителен до крај. Имате ли слободно време? Па, најголем дел од времето ми е посветено на работата и работните обврски. Раководењето со институции кои што имаат голем број на вработени, Управата за јавни приходи има 1330 вработени, е навистина голем предизвик и е конзумира, одзема многу време. Значи, тешко да може да се завршат сите работни обврски во едно работно време од 8 часа, меѓутоа се обидуваме да направиме еден баланс со приватниот живот, да посветиме и соодветно внимание на семејството. Оженет? Татко на среќно оженет, татко на две малолетни деца. Да ги поздравиме вечер во студиото. Да. Хоби? Хоби, љубител сум на спорт, на различити видови на спортски активности. Своевремено бев извидник, се надпреварувавме во поранешна Југославија, бевме доста успешни, имавме повеќе награди на тогашните сојузни надпревари. Во извидничкиот одред Страшо Пинџур Скопје бев извидник. Така. Читав дека наистина сте голем пасиониран, голем сте македонист, што се вика, се борите за македонизмот и истражувате македонската историја, но што од рани детски денови, да речем, години. Па една од моите паси е историјата, историската наука. Доста од моето слободно време го
поминувам во читање на историска литература, која што е голем дел фокусирана на Македонија, македонската историја, меѓутоа и генерално светската историја, така да тоа ми е некоја пасија, која што ми предизвикува интерес. Предизвик што сте дел од семејството на професор Михаил Миновски, ја го поздравам, кој беше и е дел на гласа на народот, кој заедно со него се бориме за македонизмот и да обстоиме со тој, со тоа чувство на нашата припадност. Еве, дали се тргува со македонизмот денеска? Дали треба да бидеме луѓе кои во секој време би можеле да го продаваме оно што е суштествено, што не се купува и се наоѓа на улица? Тоа е името, идентитетот, јазикот, културата. Па ја мислам дека треба да ние како македонци треба да обстоиме на оние вредности, на нашата култура, на нашата традиција, на се на се она што не прави препознатливи и различити во едно, што не издвојува од семејството на нации и народи. Така. И треба да бидеме благодарни што како една мала нација сме запишани како посебна држава, имаме чест како 2 милионска нација, односно држава, да сепак бидеме земја членка која што е признаена од Организацијата на Обединените нации, што сметам дека е привилегија. Има многу поголеми држави, многу поголеми нации кои што не се самостојни, не се признаени од страна на Обединените нации. Курдите се еден таков пример. Така. Прв даночник на Република Македонија станавте, рековте, пред 2,5 месеци и дадовте на изјава, велите, главниот фокус ќе ми биде насочен кон унапредување на деловните процеси, професионалните стандарди и инфраструктурата на УЈП со цел поефикасно работење и унапредување на услугите што ги нуди управата. Изјавите, меѓу другото, во едно од вашите интервјуа. Што значи да се биде прв човек или прв даночник на државата? Па тоа представува секако предизвик и обврска за секој менаджер. Предизвик заради тоа што најголем дел од функциите на државата, односно од финансирањето на најголем дел од буџетот, доаѓа или се наплаѓа преку функцијата на Управата за јавни приходи. Управата за јавни приходи представува клучна институција во оваа насока, меѓутоа Управата за јавни приходи не треба да се гледа како некоја институција која што врши само присилна наплата на даноците, туку таа е суштествена од аспект на фактот што таа представува институција која што генерира приходи од кои што се финансираат сите функции на државата. Сите мерки понатаму, финансирањето на здравствениот, на образовниот систем се непосредно врзани со овие средства кои што ние како Управа за јавни приходи ги прибираме. Предизвикот е голем од аспект на тоа дека станува збор за една институција која што има голем број навработени од една страна, од друга страна таа е регионално дисперзирана, има покриеност на целокупната територија на Република Македонија. Предизвик представува фактот што сите управи за јавни приходи не само во Република Македонија, туку и генерално пошироко се институции кои што базираат во голема мера на технологија. Така да ова е институција која што на некој начин треба да биде пионерска во имплементацијата на новите деловни практики, на нов вид на деловни процеси, меѓутоа воедно и да биде пионер во промоција на една организацијска култура која што ќе базира на тимска работа, на отворена комуникација на вработените, затоа што тоа представува единствен начин за креирање на успешни институции кои што ќе им служат на граѓаните на Република Македонија и на бизнисите, односно на предприемачите. Обично кога ќе спомнете УЈП, веднаш се создава страх кај граѓанинот. Зошто? Стравот се создава пред се поради репресивните алатки кои што ни стојат на располагање на нас како Управа за јавни приходи, поради можноста за примена на механизмите на присилна наплата. Меѓутоа, може би стравот се создава и од аспект на тоа што е необходен еден пристап на Управата за јавни приходи во кој што понепосредно ќе ја доближиме функцијата на Управата за јавни приходи и ќе ја покажеме човечката страна на управата, таа човечка димензија. Не велам дека до сега не се правени такви напори преку бројни едукативни кампањи кои што се имплементирани преку постојаното комуницирање со јавноста, непосредно на нашите даночни шалтери, меѓутоа исто така и преку бројни брошури, учества на ТВ емисии. Меѓутоа секогаш има простор за унапредување на таа релација
на управата со граѓаните и со компаниите со цел да се надминат овие бариери. Нашата единствена цел, а тоа го покажуваат и светските искуства, е да се стимулира така наречената доброволна усогласеност на даночните обврзници, заради тоа што врз основа на бројни анализи искрирана една даночна пирамида на усогласеност, промовирана од страна на еден тим на австралијски експерти, кој што покажува дека најголемиот дел од граѓаните и компаниите сакаат да бидат усогласени, односно сакаат да ги платат своите обврски кои што ги имаат кон државата. И затоа што им е јасно кое е значењето на тие средства во финансирањето на елементарните државни функции. Не бе мислен секар се одев со таков став, дека Република Македонија е двој, може да делиме на два периода. Период на кршпаланка, така ќе наречем кршпаланка, од ситуацијата од осамостојањето, која не имавме воведување на даношна политика, која не имавме воведување на ДДВ, да се напуни торбата која се вика буџет за интересите на државата, тоа е пензија, социјални потреби, така натаму, бидејќи Македонија по устав и по дефиниција социјална држава. Тоа значи дека имаше ненормален начин на артикулирање обврски кон државата, во прибирање или плаќање на данокот. Значи, зборам од 91-ва убави до 2001-ва, односно до введувањето на данокот да додаде на вредност, но и предходно, да речем, до 97-та, односно 98-та, имавме една ненормална ситуација. Во овој период, да бидам искрен, Македонија станува и пример во регионот, во делот на испоштувањето, начинот на сервисирањето, на обврските, на даночните обврзници кон државата. Кажете ми, дали имате некоја визија и планирани активности во управата на јавни приходи, како прв човек, а земајќи го предходно и ова анализа што реков, што не се случи во делот на тие периоди? Еден од главните предизвици на управата за јавни приходи во наредниот временски период е унапредување на системот на управување со ризик на усогласеност. Кој значи? Ризикот со усогласеност подразбира утврдувањето на нивото на даноците кои што државата го наплатува, значи од скупниот износ на даноците кои што хипотетички треба да се приберат во една држава. Илустративно кажано, да се објасни, на пример, ако имаме еден круг кој што е представува вкупниот обем на даноци во државата кои што би требало да се приберат, управувањето на ризикот со усогласеност има за цел да се утврди колкаво е нивото на даноците врз основа на определени параметри кои што не се прибрани по различити основи. Во наредниот временски период, со поддршка на Меѓународниот монетарен фонд, ние интензивно ќе работиме на развојот на нова стратегија за управата за јавни приходи, која што ќе подразбира еден временски период од 3 до 5 години, меѓутоа посебен акцент во рамките на таа стратегија ќе има изработката на посебна стратегија која што ќе се однесува на така наречената даночна усогласеност, врз основа на која што стратегија се предвидени определени краткорочни и средноручни мерки кои што имаме за цел да ги имплементираме со соодветен акцијски план. Посебен предизвик во оваа насока сега го ќе представува покрај стандардизирањето на деловните процеси и воведување на нови деловни процеси со кои што ќе се поедностави работењето, ќе има и воведувањето на новиот информатички систем во управата за јавни приходи, кој што ќе има за цел креирање на управа која што е компатибилна со европските стандарди. Предпоставам дека тоа е делот на визијата што се спомнува, да. Но дали можеме еден осврт да ми дадете за плановите и реорганизација на управата за јавни приходи? Во поглед на реорганизацијата на управата за јавни приходи, централно место, значи во така наречениот процес за управување со промени, како што веќе споменав, е воведување на нова организацијска култура. Она што ги разликува организациите една од друга, кој што ги прави организациите помалку или повеќе успешни, не е само технологијата, не е само капиталот. Она што ги прави организациите и институциите различни, тоа се луѓето. Само преку креирањето на една позитивна организацијска култура во рамките на управата за јавни приходи, ние ќе искрираме поефикасна управа, управа која што ќе биде поблиска до даношните обврзници. Затоа, во тој процес на организацијски промени, промената на организацијската култура ќе има централно значење.
Да бидам искрен, ние во повеќе наврати ја спомнав министерката Гордана Јанкуловска и во претходната емисија гости беше господин Томија Џиев, говоревме за една најсимптоматичен синдром, едно диво месо Македонија, останото рецидив, резултатот од поранешниот систем на кодошењето и како да се дискредитира една личност, една авторитет во на држава и покрај тоа што работи. Значи, тој хабитас, бекграунд, да речам, на едно живење, остава едно диво месо, да речам. Тоа значи, по дефиниција, се кодоши, се сатанизира личност и така далее. Така натаму. Но, како резултата на тој социалистички систем и на тоа владење, во комунизмот имаме и во делот на инспекцијските служби. Она упад во фирмите као Елиот Нес, значи барање, покажување арогантност, некултура, некоректност, нечовечност, нехуманост во рамките на приватниот сектор, во обществениот нашето живење, работење и цетона. Дали подготвувате или планирате напредување на инспекцијскиот надзор во Република Македонија? Посебен сегмент од работењето на управата за јавни приходи, како што споменав, ја предходно искуство имам и во Државниот пазарен инспекторат. Само и се извинам, дигресија правев со господината Гордана Јанкуловска како министер и таа фама меѓу полицајци и обичен смртник. Значи имаше една споредба дека се е близок до народот. Дали вие планирате да бидете инспекторот близок со народот? Една од централните задачи на управата за јавни приходи во наредниот временски период е да се фокусира на едукацијата на инспекторите во насока на промоција на нов начин на комуницирање со даношните обврзници. Во таа насока е веќе иницирана и една обука која што ќе се одржи некаде на почетокот на март со помош на експерти од Соединетите Американски држави кои што имаат искуство во таа област за комуникацијски вештини. Идејата е да се видат добрите практики од други држави за тоа како инспекторот треба да комуницира при вршењето на инспекцијскиот надзор. Понатаму, битен сегмент во унапредувањето на инспекцијскиот надзор е секако и ставањето на акцент на етичкиот кодекс на инспекторите. Еден од главните предизвици за мене како менеджер и на функцијата директор на Државен пазарен инспекторат и како директор на управата за јавни приходи е секако потенцирање на етичките вредности, на вистинските вредности на вработените во управата за јавни приходи, меѓутоа секако и бескомпромисна пресметка со секаков вид на коруптивно однесување кое што евентуално би се појавило во рамки на управата за јавни приходи. Во таа насока исто така предвидуваме и воспоставување на пообјективни критериуми за оценка на квалитетот на работењето на инспекторите во управата за јавни приходи врз основа на кои што критериуми самите инспектори ќе бидат во можност да се самоевалуираат и да знаат колку квалитетно ја обавуваат нивната работа. Каков е капацитетот на интелектуалната поставеност на инспекцијскиот надзор во рамките на УЈП? Дали се одвестуваат со тоа што ги извршуваат? Тешко е да се каже, значи, генерално кога се говори за било која институција или за било кој сектор во рамките на управата за јавни приходи, она што можам да го забележам е дека имаме квалитетни искусни кадри кои што добро го познаваат инспекцијскиот надзор. Може би необходно е еден воведување на одредни промени од аспект на нов начин на работа, нов начин на размислување, пренесување на опремени искуства од други инспекцијски служби, меѓутоа генерално сметам дека имаме добри професионалци, меѓутоа и дека има простор за унапредување на инспекцијскиот надзор во рамките на управата за јавни приходи. Рековте дека ќе бидете неригорозно, туку ќе бидете строго насочени кон коректив, да бидете, ќе ги коригирате негативните дејанија на поедини случај или инспектори во рамките на своите делување. Значи тоа дека имаме безмилост, на номерси, ако се греши. Нема безпротекционизам, да речам, попуштање. Па сметам дека тоа е единствениот начин на изградба на правна држава, на држава во која што сите граѓани ќе бидат еднакви пред законот. Аномалии кои што се појавуваат во општеството, на кои што не се имуни ниту поразвиени пазарни економии, со цел да не се пренесе негативна порака
кон даношните обврзници за постоење на селективно однесување. Многу е битно за институциите кои што се контролни институции, кои што вршат надзор, да бидат правични, меѓутоа и да на соодветен начин ги санкционираат коруптивното и непрофесионалното однесување. Колку и како ќе се однесувате за тие што навистина им лепат многу прстите на инспекторите? Има такви случаи. Дали имате и таква еднако анкетна листа или финансиската потенција на самот инспектор пред да стапи на служба и потоа да има тоа едно следење него? Постои обврска за сите вработени во Државната администрација за пополнување на тие анкетни листови. Сметам дека во наредниот временски период може би е необходно да се направат опрени измени во поглед на давање на опрени извршни надлежности на антикорупцијската комисија, која што исто така ќе може да прави истраги. Меѓутоа и ние, како Управа за јавни приходи, во рамките на Генералниот даночен инспекторат, исто така имаме надлежност за да вршиме проверка на имотната состојба на граѓаните во Република Македонија и на функционерите во Република Македонија. Сметам дека во таа насока делуваме и ќе делуваме. Сменовски, да бидам искрен, јас секогаш сум рекол, судија, лекар, значи даночник, значи треба да имат доста добра плата за да не бидат изложени но на лесна инфекција на корумпирано сире други работи. Како се вработените со личен доход во вашата институција? Врз основа на оние анализи кои што ги правиме, сметаме дека во однос на висината на платите во Република Македонија, инспекторите се во рамките на Управата за јавни приходи се на соодветен начин наградени за нивната работа. Малку околу денешната политика и ефектите од истата, со оглед дека, да бидам искрен, на повеќе наврати беше упатено и тука порака и од народот, дека треба да се малце амортизира на казнена политика, имајќи факт дека мали предпријатија или фирми, кај што намисно тешко обстојуваат со едно лош, тој Катил Ферман, кој како ќе го напише според симпатиите или припаѓа овој воена партија од друга партија, од некоја друга партија ќе му напише Катил Ферман по 2,5-3,5 илјади евра, што е навистина тоа убитачно. Фирмите доаѓаат да ги затвараат своите правни субјекти и ред други работи. Слушнавме дека владата на Република Македонија, премиерот изјави дека евидентно се намали, значи се крена ручна кошница, докаде и што е тоа што се случува? Никаде при крај на летото 2015 година се донесе нов закон за прекршоци во кој што врз основа на кој што понатаму најголемиот дел од законите во Република Македонија беа усогласени со новиот закон за прекршоци, драстично беа намалени казните и се воведе една постапка на одмерување на казните врз основа на неколку критериуми. Еден од критериумите се разбира големината на субјектот од аспект на бројот на вработени, од аспект на висината на прометот, меѓутоа исто така и од аспект на претходното поведение на субјектот. Врз основа на овие критериуми имаме можност да при изрекувањето на определени глоби да се изврши соодветно одмерување, со што врз основа на овие критериуми драстично ќе се намали износот на казната. Овие измени кои што беа направени во Законот за прекршоци се имплементирани на соодветен начин и во останатите закони со оглед дека голем дел од овие закони беа усогласени со одредбите од Законот за прекршоци. Значи тоа дека нема повеќе дупени на гумите ако одите во акција. Имав еден случај каде бевте, колку управа, претходниот директор беше господин Трајковски. Значи не знам колку коли која беа на интервенции, беа нидо на бушење на гуми и така натаму. Дали веќе тоа е минато и дали веќе се смени начинот на однесување на... Многу голема улога при имплементација на контролни активности имаат комуникацијските канали. Начинот на кој што се комуницира мисијата на една институција. Се разбира дека секогаш постојат определени групи кои што се криминални или делуваат противно на закон, кои што применуваат различити методи. Меѓутоа, во основа, доколку на соодветен начин се комуницираат активностите, доколку соодветно се врши подготовката и планирањето на инспекцијскиот надзор, во тој случај просторот за
несакани ефекти се намалува. Секогаш во овие институции, сршта на институциите кои што се контролни, кои што прават инспекцијски надзор, е управувањето со ризик. Да бидам искрен, тоа беше прашање о гласот на народот, упатено повеќе пати, нема што да кријам. Ја кажувам, значи го пренесувам ставот на народот. И едно прашање беше слободен прашање, го те молам дали имаме двојни стандарди. Зошто не се оди на пластичарски или тоа еднаш година, еднаш три години и така натаму, имаме двоен стандард. Дали ќе бидете еднакви према сите, со оглед дека на пластичарската улица таму, значи е пак Кршк Паланка кој како сака што сака прави, на Бит пазар исто така, а на другата страна од Варда речеме, мора да бидат дисциплинирани и санкционирани. Мислам дека врз основа на она претходно искуство кое што го има во Државниот пазарен инспекторат, луѓето кои што се упатени во оваа проблематика имаат информации, знаат дека постапувавме на територија на Република Македонија, во сите места, вклучително и на тие така наречени незгодни места, Пластичарска улица, значи имаме вршено редовни надзори, сите аномалии кои што сме ги констатирале на соодветен начин биле санкционирани. Сметам дека на овој начин треба да продолжиме да функционираме, заради тоа што за нас сите граѓани и сите даношни обврзници се еднакви и владењето на правото представува фундамент на постоењето на оваа држава. Кон тоа треба се придржуваме ние како институција и треба да минеме еднакви во третманот на сите граѓани на Република Македонија. Колку едукацијата, кампањата влие и треба да влие врз свеста на тие луѓе кои се, да бидам искрено, жители на државата треба да ги испоштуваат основните принципи и обврски кон државата. Јас сум секогаш приврзаник на принципот на едукација, многу помалку на принципот на репресија, заради тоа што едукацијата секогаш дава подобри резултати отколку репресијата. Сметам дека во основа луѓето, даношните обврзници има две категории, има добри и лоши. Оние кои што сакаат да ги почитуваат законите и оние кои што не сакаат да ги почитуваат законите. Ја споменав таа пирамида на усогласеност. Најголем дел од граѓаните на Република Македонија се чесни и сакаат да си ги подмират сите обврски кои што ги имаат кон државата. Секако. Тоа е во делот на даношната политика, ефекти од истата. Имаме нешто да додадеме во тој контекст? Во однос на даношната политика, ние сме главно како институција и имплементатор. Значи, не сме креатор на политика, креатори на политики се најчесто министерствата, во овој случај Министерството за финансии, се разбира ни соодветен процес. Македонија има еден сериозен механизам, тоа кој што се нарекува РИА, преку кој што во процесот на креирањето на законските одредби се вклучуваат сите релевантни чинители и при креирањето на даношните политики ние како управа за јавни приходи учествуваме. Можам да искажам некое свое мислење во однос на даношната политика. Сметам дека политиката на ниски даноци е добра политика. Може би треба да се размисли во однос на овие микро и мали субјекти за понатамошни ослободувања, даношни олеснувања, кои што ќе стимулираат иновативните предприемачи да креираат нови бизниси, бизниси кои што ќе бидат базирани на знаење и кои што понатаму би биле генератор за понатамошниот развој на Република Македонија. Токму тоа за предприемничеството, како излезна стратегија за ослободување на креативноста и економскиот потенцијал и начинот на кој што даношната политика може да влијат во таа насока. Според мене, предприемачите во едно општество, во една пазарна економија, во еден капиталистички систем треба да бидат на пиедестал. Зашто говорам вака? На пиедестал пред се заради тоа што тоа се луѓето кои што се иноватори, кои што превземаат ризик, тоа се луѓето кои што вработуваат и кои што имаат бројни грижи. Нивните грижи се на кој начин да креираат соодветен бизнис, на кој начин да го финансираат бизнисот, на кој начин да го продадат собствениот производ и услуга и како да наплатат, да го наплатат тој производ и услуга и воедно тоа се луѓето кои што креираат нови работни места. Затоа ние како општество, ние како институции на системот треба да креираме опкружување кое што ќе биде стимулативно кон овие лица, заради тоа што само на тој начин можеме да генерираме економски раст кој што е пак услов за повисок животен стандард и општествена благосостојба. Така.
Малко около спречувањето на коруптивните практика, да речем, во однесувањето на данношните службеници и инспекцијските служби. Ние го начнавме на почеток, но би сакал се да проширите тука. Веќе споменав, наш основен предизвик е пред се креирање на соодветен систем преку кој што целокупниот процес на вршење на инспекцијски надзор од негово планирање, подготовка за вршење на инспекцијскиот надзор, спроведување на инспекцијскиот надзор и евалуацијата на инспекцијскиот надзор ќе се врши врз основа на транспарентни критериуми кои што ќе го ставаат акцентот на соодветниот начин на комуницирање со даношните обврзници, меѓутоа исто така ќе го ставаат акцентот на етичкиот кодекс. Од тој аспект сметаме дека преку воведување на оваков систем и преку стандардизирање на овие процеси ќе придонесеме во значителна мера на намалување на ваквите коруптивни практики. Да. Малку околу малите субјекти спомнавте кои што мислам од крај до крај го врзуваат месецот, пработуваат еден двајца што не се на терет на државата, не се социјални случаи. Гледам дека прагот се намали на 1 милион денари за станат даношни врзници. Дали е тоа, бидејќи беше иницијатива да се постави уставност и законитост на тој закон околу за даношни обврзници? Дали би се вратиле на постојната или што планирате за такви мали субјекти? Што наистина, 1 милион денари е прагот, колку што ми е јасно, за да станат даношни обврзници. Предходно беа 3 милиони. Даношни, ДДВ обврзници, да. Прагот за еден субјект да стане ДДВ обврзник е 1 милион денари, да има поголем промет од 1 милион денари. Во суштина, ДДВ-то не е значителна ставка, која што значително влијае врз работењето на овие микросубјекти. Се разбира, необходно е определен временски период и компарација на историските податоци од предходниот временски период пред воведување на оваа мерка и сегашните податоци кои што ги примираме, значи кои што ги сублимираме за 2015 година, се согледаат сите параметри какво е нивното влијање врз буџетот и врз основа на тоа евентуално да се анализираат некои дополнителни мерки, да се види дали мерката ги воведувањето на овој прак од 1 милион денари ги оправдало очекуваните резултати или необходни се определени корекции. Што вели праксата? Па праксата во различни држави е различна. Значи, треба да се анализираат соодветните параметри. Имаме голем број држави во регионот кои што ги зголемија лимитите на станување на ДДВ обврзни, кои што имаат за цел да го намалат оптоварувањето на овие микросубјекти. Настојуваат да креираат едно обкружување во кој што оптоварувањето за ваквите субјекти ќе биде минимално или во определени држави се целосно ослободени од такви обврски за платење на даноци. Значи, тоа во регионот имаме различити практики. И ние долг временски период, во предходниот период, владата преку низа мерки настојуваше да го стимулира развојот на овие микро, мали предпријатија, се со цел да се ослободи таа позитивна енергија, да се создадат соодветни услови за раст на овие компании. Значи, што поголем број од овие компании, микро компании, оние што нормално не пропаднале, да одат во категоријата на средни компании. Така. Што е со данокот на додадена вредност? Како се сервисират? Го враќат ли на, бидејќи праксата беше, нели, дека луѓе пак доцни, како е доди ситуација моментално? Постојат соодветни законски рокови во кои што ние треба да постапуваме. Се разбира, во рамките на тие законски рокови необходно да се извршат соодветни проверки во однос на повратокот на ДДВ-то. При повратот треба да се биде внимателен заради тоа што тука се исто така можни определени коруптивни практики, значи лажни фактури, лажно фактурирање, при што постои можност да се изврши поврат на ДДВ на определен субјект кој што фактурирал или лажно прикажал определени фактури и од тој аспект тие проверки понекогаш одземаат многу време. Во овој временски период, додека јас сум генерален директор на Управата за јавни приходи, настојуваме да постапуваме во соодветни законски рокови, да го смалиме тој временски јас. Се разбира, тука Управата за јавни приходи е
една од алките во вкупниот синџир на управувањето со јавните финанси и понатаму, откако ќе се извршат соодветните контроли и проверки, се процесираат тие налози до трезорот, кој што се наоѓа во Министерството за финанси и понатаму се врши префрлањето на средствата, односно повратот на ДДВ на даношните обврзници. Интенцијата на владата, согласно на оние препораки што ги имаме врз основа на подготовките кои што се прават за doing business, се и понатаму да се скратува времето на повратот, што значи за субјектите подобра ликвидност, заради тоа што го подобруваме готовинскиот тек на компаниите. Побрзо им ги враќаме парите, кои што повторно ги вложуваат во... Колку е временски, колку доаѓа временска доста? Сега, прецизни мерења во овој момент не можам да ви кажам, меѓутоа, законската обврска е повратот да се врши во рок од 30 дена. 30 дена. Да. Во контекст на сето тоа, што правиме со радиодифузната такса? Во однос на радиодифузната такса, можам да кажам дека ние, како управа за јавни приходи, ја вршиме улогата на наплата. Значи, ние сме сервис, линк на некој начин кој што помага во наплатата на радиодифузна такса. Средствата од радиодифузна такса не се користат за финансирање на функцијата на управите за јавни приходи, туку тие се распределуваат на соодветен начин, дел од тие средства одат за Македонската радио телевизија, дел одат во, значи, за, како средства за поддршка на развојот на медиумите во Република Македонија. Ние како управа за јавни приходи, со оглед на тоа дека имаме соодветна инфраструктура и покриеност на територијата на, на Република Македонија, го извршуваме овој процес на наплата. Колку финансиски го наполнивте буџетот на државата со вашата УЈП? Значи, колку партиципира со својата дејност? Со својата дејност ние партиципираме околу 67% во вкупниот буџет на Република Македонија. Тоа значи минатата година колку беше? Тоа значи дека минатата година 99% од буџетот на Република Македонија беше наплатен. Од цифра, од план... планираниот износ на Република Македонија. Колку е таа цифра? Па цифрата прецизно околу 130 милиарди денари се наплатени. Да. Околу 130 милиарди. Ја, тоа евро колку денари? Околу 2 милиарди и 800. Милиарди и 800. Така е нешто. Почитувани гледачи, реков дека оваа емисија не ми била гласа на народото доколку немате прашања. Значи, зато знам дека имате прашање, му поставите на мојот соговорник, реко дека еден од редките функционери кои навистина каде сум прашал, што сум, колку сум заинтересирал, кај што навистина добиваше и добива комплименти за човек кој важи, кој е исполнителен, професионалец во работата, работи максимално, еден голем воркохолик кој навистина си го жртва и приватниот живот за постигнување на вистинската цела, тоа професионализмот. Задоволство ме што вечер во Гласот на народот го име првиот даношник на Република Македонија. Еве, говориме за една реформа во таа даношна политика, што и вам, секогаш ми патувате прашања, поканите, молам, прашајте, Томич, заглобите се тоа. Ви давам простор, но тука повторно ќе направена една мала музичка пауза. Тука е повторно на колку македонизмот се почитува тука, а како не гледаат, тоа се чудиме во Јапонија. Значи, нашите пријатели од Јапонија, како и ги исполнуваат и пеат македонските песни. И се враќаме веднаш, што е мало клипче од 3-4 минути. Почитувани, ова е само наравучење. Во Гласот на народот секогаш ви упатам наравучење за тие кои се навистина и наетли и не сакат да разберат суштината на Македонија и македонизмот. Одиме со втората минута.
да, почитувани, значи таа е јапонска група Пирамида, која ве слушавте како ја исполнуваат македонски народни песни. Спомнаме за Пирамида. Што преме со таа Пирамида, на имаме ли такви кои не почитуваат закони, перат пари, се тоа, имаме едно време кој навистина затрување на даноци. Имаме ли такви случаи? И која е таа казнена одредба за таквите фрајери, да речем, кои навистина си прават по својата? Секогаш постојат во врвот на таа Пирамида се наоѓаат лицата кои што не сакаат да ги почитуваат законите, кои што независно од мерките кои што државата ги преземала за да се наплатат даноците на еден доброволен начин, го избегнуваат плаќањето на даноците. Со тие лица се постапува на соодветен начин, се утврдува износот на даночното затајување и понатаму се изрекуваат и соодветни казнени мерки. Се разбира дека покрај управата за јавни приходи во тие активности понатаму се вклучуваат и други истражни органи. Може се вклучи финансиска полиција, организиран криминал, јавно обвинителство и на соодветен начин да се санкционираат затајувачите на данокот. Така. Почитувани гледачи, ги отворам телефоните, реков сме отворени за вас, имаме добри минути на располагање. Да не се пожалите дека немаме такви соговорници. Ви донесов, значи прв човек го донесов или првиот даночник на Република Македонија, кој можете да му поставите директни прашања за се она што ве засега во оваа сфера, кај што навистина тој делува како прв, односно генерален директор на управата за јавни приходи. Морам да ги ја пофалам регионалната дирекција ваша во Скопје, која навистина беспрекорно работи. Видов дека има една огромна работа како се снаоѓате во оваа времена реконструкција или што има таму реновирање. Навистина секоја чест. Со подршка на еден европски проект интензивно се работи на реновирање на регионалната дирекција Скопје, каде што имаме за цел креирање на еден контакт центар кој што ќе биде изграден врз основа на практиките на сите современи даночни администрации. Во целокупниот процес ние имаме подршка од Шпанската даночна администрација со кој што интензивно работиме на креирање на контакт центар со кој што нашите услуги ќе бидат поблиску до даночните обврзници. Еме глеш на линија, ќе одиме со неколку нив, па ќе дадете сулиме. Добро вечер, повелите, кој се јава? Добро вечер, господине. Ало, добро вечер. Васко Овдека. Добро вечер. Добро вечер. Честитки за директорот, одличен човек, го слушам и шетан и бил на повеќе места, го знае американскиот систем, канадскиот и све. Сака да се бори за правда, за честност, за македонска историја и све, ама сакам само едно нешто да прашам. Што е со невладиниве организации, на пример, или со странскиве амбасади, да речеме Сорос, плаќаат ли они данок? Зашто не е како на во странство, како Европа, да преку иде преку Народна банка, како што е сегде во сите цивилизирани земји да идат тие пари преку Народна банка или преку ЈП? Дали ЈП им наплаќа данок? Кои ги троши тие пари? Како ги носи? Дали на тие, за конкретно е за тие 20 милиона евра што идат преку странски амбасади и Сорос, може ли ЈП да донесе закон или пратениците, како што е сегде во свет, преку Народна банка да иде? И дали се донечуваат овие луѓе, што ги трошат тука, не знаеме ни кој ги носи, ни кој ги троши и за кој намени ги троши. Додека вие зборите за патриотизам 20-та, они за друго ги трошат парите. Не конкретно, мислам, што може да се преземеве европски, со европски закони за овие 20 милиона евра што влегуваат тука? И дали се одонечуваат? И зашто не идат преку Народна банка, како во сите цивилизирани земји? Благодарам много, господин Костов. Инако... Интересно прашање. Са невладините организации, дали има движење на парите, од кај им доаѓа, дали се доначуваат и што е? Во однос на невладините организации постои посебен закон со кој што се регулира работењето на невладините организации и фондациите, меѓутоа исто така постои посебно сметководство кое што е предвидено и сметководствени практики кои што сите невладини организации во Република Македонија се обврзани да го водат. Врз основа на билансите кои што ги доставуваат, како и останатите компании во Република Македонија, понатаму ние можеме да вршиме контрола на текот на парите, дали тие се легални, дали се нелегални, во која насока се вршат тие трансакции. Во однос на невладините организации, сакам да истакнам дека дел од тие организации, значи со оглед на тоа дека доаѓаат од меѓународни фондации, врз основа на билатерални договори кои што ги има подпишано Република Македонија, се ослободени од
данок во моментот кога тие се префрлаат. Например, доколку се работи за пари од европски институции или пари од определени амбасади, во тој случај врз основа на билатерален договор, доколку се даде грант на определена невладина организација, во тој случај не се плаќа данок. Еве Сорос, господине. На тие средства. Со Сорос конкретно, значи во моментот, значи не сум детално запознаен за тие невладени организации кои што се финансирани од страна на Сорос, меѓутоа можеме да извршиме определена контрола. Најголем дел беше и во медиумите спомнат, да. Беше и мост. Се постава прашање, тоа се 4 милиони евра на еден пул, да речам, кој навистина не е некој голем пул, да речам, да располага со голема финансиска потенција, 4 милиона. Во другиот 100 милиона евра има потрошено од 93-та-4-та, кој е формиран Сорос. Тоа се многу пари. Основен начин наш на контрола е дали средствата се трошат за оние намени за кои што екзистира таа невладина организација, кои што се наведени во статутот на секоја невладина организација или секоја фондација, има соодветен статус. Тие средства треба да се трошат согласно на програма и треба да бидат покриени со соодветни договори. Доколку имаат вработени лица, да им бидат платени соодветните придонеси, да на соодветен начин поднесуваат месечна пресметка на плата, доколку ги исполнуваат овие услови, во тој случај, согласно на позитивните законски прописи, функционираат на соодветен начин. Доколку државата смета дека треба да се воведат други практики преку кои што би се контролирало понатаму работењето, дали тие договори се фиктивни или дали постои корупција и во делот коруптивни практики кај тие невладени организации, во тој случај треба да се инволвираат и други институции. Не е исклучено да и тука имаме коруптивни практики во кои што, например, опрени средства би се префрлале на близки, роднини, пријатели и понатаму. Некоја форма на непотизам, би кажал. Непотизам. Еме глашна линија, значи се вратиме. Многу си на котија, како печурки подош. Многу ги еме. Добро вечер, кој си јава? Добро вечер, Тале, овдека поздрав до вас. Повелете, господин Тале. Овака, знам нека години веднаш имаш одлична акција од нашава македонска влада, нели, од партијата ВМРО, да помене да се купуваат македонски производи за наше добро, но жалам што може би 90% од народ во Македонија, таа многу квалитетна идеја и за подобар живот на сите нас, за наше добро, нели, што вели пораката и кампањата, за жал тие 90% наши сограѓани тотално не ја разбраа, иако толку, значи, имаше по телевизија, радија, кампања и не, толку, значи, душманство се уништувачки, да ја против тоа, таа, да речам, кампања, нели, таа идеја, таа практика за подобар живот на сите. Од тука, нали, бараат повисоки пензии, вработување, повисоки плати, а самите тие 90% се креатори на полу живот, на пониски плати и полу вработување. А оние пари кои би добиваат од наша Македонија, дали во плати, дали во пензии зголемени, дали, нели, во субвенции, ако се земјоделци, без пари учебници за деца нивни, без пари интернат, без пари превоз и така, и многу други бенефиции, тие пари ги даваат пак за странски производи. Од тука имаме еден апел да се направи некоја наградна игра, како што беше, нели, така, нели, преко Министерство за финанси таму, да оне кој купува македонски артикли, да има некоја бандерола на... Да. Тале, ти благодарам за интересно прашање и јас, дали може да се стимулира тоа купувате македонски производи, имајќи факт дека наистина тоа допринесува за големи број на вработување и така натаму. Не споменав при мојата презентација дека интензивно работев на промоцијата на извозот на македонски производи, работење на извозна стратегија, воспоставување на извозната функција во Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот, во рамките на кои што изработивме бројни анализи, прирачници, одржавме обуки за македонските компании како да ги провираат своите производи и услуги и организиравме преку 20-тина меѓународни настани надвор од границите на Република Македонија, први професионални презентации во неколку сектори на неколку континенти беа организирани со наша поддршка. Навистина, ние како мала нација треба да водиме сметка во однос на користењето на собствени производи, на производи во Република Македонија, меѓутоа, она што треба да го знаеме дека живееме во глобален свет. Свет во кој што
тешко се утврдува од каде е додадената вредност и дури и Светската трговска организација има пропишано предни критериуми врз основа на кои што се утврдува што значи домашен производ. Овие кампањи, колку што ми е познато, беа промовирани и во Република Македонија и по примерот на Република Македонија, понатаму беа користени во бројни други држави, меѓутоа има определени проблеми кои што во насока на правење на овакви кампањи, типичен пример беше скоро Хрватска, каде што имаше стриктни забрани од страна на Европската комисија за правење на овакви кампањи, затоа што се смета дека се нарушува конкуренцијата на заедничкиот европски пазар. Нема право со производот. Има право, меѓутоа постојат други суптилни методи како треба да се придонесе за креирање на една потрошувачка лојалност кон домашните производи. Тоа е, например, типично е во Германија, се знае кои се препознатливи германски спортски брендови, традиционално најголем дел од потрошувачите купуваат Adidas или Puma. Например, во Франција имаат собствени брендови кои што традиционално ги купуваат нивните потрошувачи, Lecoq Sportif, или дистрибутерите, продавниците кои што во суштина представуваат Point of Sale, најчесто на собствените полици ги промовираат или ударните места им ги даваат на домашните производи. Сметам дека тоа е еден од начините на кои што треба да поработиме, може би заедно со големо продавачите, со дистрибутерите и во сите сектори во кои што би се потикнувала таа култура, потрошувачка култура на купување на собствени производи. Од друга страна, сметам дека ние како мала нација, како мала и отворена економија, акцентот треба да го ставаме на извозот на нашите производи надвор од границите на Република Македонија. Доста помогнавте околу виното, колку што разборав околу презентацијата и продажбата пласмано на Македонското вино. Како што веќе споменав, имаме организирано првата професионална презентација на преку една организација Wines of Macedonia, која што ги покриваше, да кажеме, најголемите винари во Република Македонија, во три града во Соединетите Американски држави. Во 2012 година организиравме Вашингтон, Чикаго, Њујорк, на кој што навистина се потрудивме да на еден соодветен начин го и промовираме македонските вина. Она што е еден навистина интересен феномен е што на презентацијата во Њујорк еден од презентирите беше Христо Зисовски, тоа е втора генерација на македонски иселеник, кој што во 2010-та бил најдобар сомелиер во Соединетите Американски држави. Тоа покажува дека навистина имаме македонци од прва или од втора генерација во нашата диаспора со кои што можеме да се гордееме. Еве име, но гледаш, добро вечер, кој се јавува, повелете? Ало? Добро вечер. Во Прилеп, газди на маркети во Прилеп, нели, кои за жал немаат производи од прилепски фабрики. Јас, да речеме, сум барал супи постни од витаминка, одам од маркет во маркет и за жал немаат. Дори така сум гласно, сум бил револтиран кон газди, значи, на тие маркети и сум ги прашувал, кои ви се вас муштери, во, ако не ви се вработени од витаминка, а таа пара, нели, и плати нивни, нели, се прави обрт, јас пазарам, од кај тебе ти пазариш, од кај мене ти и тие, да речеме, големи пари за нас, одат, нали, во обрт на наша прилепска или македонска економија. Или, да речеме, ти наши македонски фабрики и фирми помагаат за градење нови цркви во Прилеп, не знам, за комунални проекти, спонзори се на наши македонски спортски екипи, друштва културно-уметнички, така да има една кампања, така некој наградна, да речем, игра, пример со некоја бандерола, така некоја етикета, така на некој наш македонски артикл, да не биде, нели, контра нешто таму тие стандарди на Европска унија или Светска банка, да, не знам, Светска економија, со цел така да стекнеме малце навика кон својот македонски артикл, пошто ако јас твојот артикл го мразам, го негирам, а ти мојот, тогаш и јас ќе срдам и ти, значи, мислам, и ти, не буквално, нели, на гостинот, тука така велам воопшто, фактички да имаме чувство за своје почит на маката на ближниот наш македонец и сограѓани, а не да сме душмани. Купуваме масовно мандарини, танкери, а јаболка наши ги фрламе. Благодарам многу, Тале, се додно дополни предусам, дека имате во предвид да се стимулираат начинот на купување на македонски производи.
Господин Новски, не можам да не изостам на крајата емисијата, тоа ќе биде и клучно, се надам дека ќе го пренесем утре во Видимскиот простор. Имам сознание дека имаш и атак врз институциите УЈП, околу, да речам, блокирање или обструирање на Државната изборна комисија, не давајќи простор за и околу ревизија на, на изборниот список. Што стана, што стана збор? Ние со Државната изборна комисија имавме одржано еден состанок, координативен состанок, кој што со соодветните експерти од страна на Државната изборна комисија, на кој што разговаравме и ги утврдивме протоколите на размената на податоците, доставен е еден меморандум за соработка, согласно на тој меморандум за соработка, во наредниот временски период, мислам дека уште во текот на утрешниот ден, сите податоци кои што се необходни, кои што се барани од страна на Државната изборна комисија, ќе бидат доставени од страна на Управата за јавни приходи. До сега не сме имале проблеми со комуникацијата. За овие спекулации, не знам, не сум слушнал. Да. Која е вашата порака на крајот на емисијата? Мојата порака до граѓаните и до даношните оврзници е пред се дека настојуваме да искрираме една управа за јавни приходи која што ќе биде блиску до граѓаните, блиску до даношните оврзници, која што има за цел да им помогне полесно да ја исполнат својата законска обврска, да го платат данокот, а преку платјањето на данокот помагаме во полнењето на државниот буџет, кој што возможува финансирање на проекти во сферата на образованието, во здравството и реалоцирањето на средствата на сите оние категории на граѓани кои што им се необходни, како и финансирање на проекти кои што понатаму значат економски просперитет и обштествена благосостојба, која што треба да представува наша главна цел како граѓани на Република Македонија. Господин Новски, благодарам многу што бевте во Гласот на народот. Значи, не застануваме тука, значи, вие отворивме широм портата во Гласот на народот. Да, скоро повторно ќе поканам, повторно ќе слушате Гласот на народот, ќе одговарате на прашања. Се радувам што навистина застанавте на ова место и кај сигурен сум дека ќе направите реформи во институцијата во која водите и ќе го продолжите истиот пат што го правите во вашите претходни институции. Ви благодарам за поканата и со задоволство ќе дојдам повторно кога ќе ме поканите. Благодарам, чест и задоволство. Почитувани, тоа беше магистер Кирил Миновски, првиот даношник на Република Македонија и директор, генерален директор на Управата за јавни приходи. Еве ќе ве поздравиме со трета песна, повторно пак наручение, тоа е наш пријател од Кина, кој пее песна за Шарплан. Ја ве поздравувам и се гледаме в среда во истото време, а утре гледајте не во репризата во 14.05. Тоа беше уште еднашка првиот човек на Управата за јавни приходи, магистер Кирил Миновски. Пријатен вечер. Hi Elna, I'm going to sing Шарпланина for your 21st birthday. Навали се Шарпланина, ајде навали се Шарпланино. И подвати три чована, ајде и подвати три чобана. Први чобан њој се моли, ајде пусти мене, пусти мене Шарпланино. Имам брата што ме жали, ајде имам брата што ме жали. Други чобан јој се моли, ајде пусти мене Шарпланино. Имам сестру,
Imam sestru što me žali, ajde imam sestru. Imam sestru što me žali, prči čoban njoj se moli, ajde pusti mene, pusti mene Šaplanino. Imam majku, imam majku, što me žali, ajde imam majku, imam majku što me žali. Ooh.